Добро утро, добро дојдовте назад во утринската програма на Телма. Ова утро да си кажеме со Жарко Кујунџиски, македонски романсиер, поет, есеист, драмски автор, преведувач и филмски критичар или издавач. Добро дојдовте во утринската на Телма. Добро ве најдобро. Веројатно нема посоодветен повод за разговор со гостин од ваш профил од вчерашниот меѓународен ден на мајчиниот јазик, особено што го одбележуваме во време кога ни го оспоруваат и негираат, а тоа многу се чувствува последниве години. Како вие како писател кој буквално живее од и за создавање или преведување од на дела на мајчин јазик, ги доживувате таквите атаци на јазикот? Прво фала на поканата и благодарам на прашањето кое што е од мај медија срес. Навистина живееме во едно такво време кое што јазикот е изложен на еден напад, кој што секако не е од сега, уште веројатно уште средината на минатиот век траат тие напади, но тогаш во еден долг период беа главно академски, главно академската средина ги трпеше тие напади, бидејќи на сите тие конференции, нашите филолози, македонисти, каде што присуствува и одеа, и имаше и бугарски колеги, и во мемуарите на Блаже Конески и на други филолози, може да се прочита какви се сопки, какви се бурни реакции имало од нивните бугарски колеги. Но ете таа битка траеше пред се на академско ниво, за жал или за среќа, еве денеска и сите ние ја живееме, го живееме тоа многу по-бурно и повидливо. А секако за жал се спушти на едно политичко ниво, каде што не може да добие вистински исход, бидејќи сепак науката за јазикот е наука за јазикот. Како јас лично го доживувам целиот тој процес, едноставно се обидувам да биде здраворазумски однесувањето кон таа тема, бидејќи она што ние како автори, како издавачи, како преведувачи можеме да го правиме, е тоа да го правиме што најдобро го умееме, а тоа да пишуваме, да преведуваме. Нормално, која ќе ми кажат чување на јазикот, да, тоа треба да постои, но нашата сфера сепак треба пред се да го развива јазикот. И одбраната или чувањето на јазикот ми е некако многу дефанзивна тактика, а офанзивната односно е напредок, еволуција на јазикот, како што ете тоа го правил Блаже Конески, кој што е ете кодификатор, еден од кодификаторите на македонскиот јазик. Како што тоа го правеа Платнарот, како што го правеше вчера починатиот професор Драги Михајловски, постојано развивајќи го јазикот со нови зборови, со нови јазични конструкции, со давајќи му душа и дух, бидејќи јазикот сам по себе го има и во научните книги и е мртва материја, меѓутоа кога ние го говориме, кога писателите пишуваат на тој јазик, кога преведувачите преведуваат на тој јазик, тој станува жив и ја доживува својата полнота. Така да, ете во тоа ја гледам и мојата интенција и желба, се обидувам преку тоа што го правам, преку пишувањето, па и преку издавањето, односно редактирањето книги секојдневно, да се обидиме македонскиот јазик да го расшириме, да добие на големина, интензитет. Тој секако по број на жители, број на говорници, секогаш ќе биде мал јазик со овие милион, милион и пол, два милиона говорители, колку и да се во целиот свет, директно македонци, но и ете и предпадници на друга етничка заедница што го знаат јазикот. Но тој станува голем во моментот кога ќе има богат речник, кога ќе биде богат морфостилистички, кога на него ќе бидат преведени најзначајните книги од светски автори. Така што ете на таков начин работиме ние кои што се занимаваме со оваа сфера. Да, господин Блаже Конески, на 100 годишнината од неговото раѓање, од раѓањето на кодификаторот на македонскиот литературен јазик, македонскиот јазик е предмет на политички атаци. Го споменавме тоа, можат ли однадвор, може ли некој однадвор да ни го земе или поништи јазикот? Па не може, јас мислам дека не може да ни го земе јазикот. Со некоја резерва ги доживувам сите тие разговори, преговори, размисли, напади, атаци. Затоа што мајчиниот јазик, како што и самиот збор кажува, е нешто што е наследно. И од сето тоа што го наследуваме од нашето семејство, од средината, веројатно јазикот е единствената папочна врца која што не можеме никогаш физички да ја раскинеме. Бидејќи тие првите 4, 5, 6, 7 години од развојот на детето, кога е формативен период на детето, тој го прима јазикот, нормално, тука името, верата, не знам, припадноста на некоја нација и така натаму. И тој може да се откаже и да го смени името и нацијата и се, меѓутоа не може да го заборави јазикот, не може да го заборави мајчиниот јазик.
Така што во многу случаи низ вековите наназад македонскиот јазик бил како и јазик за домашна употреба, без оглед дали е тоа Егејска Македонија, без оглед дали е еве сега нашите иселеници Австралија и така натаму, каде што нели надвор користат еден јазик, но дома во домашните средини го користеле мајчиниот, односно македонскиот јазик. И кога тој ги поминал сите тие најбрутални напади во многу потешки времења, кога немало социјални медиуми, кога не сме имале писменост во форма на хартија, каде што не сме имале наши писатели, преведувачи, интелектуалци, барем не во толков број и нивната мисла и влијание не биле толку големи како што денес можат да бидат преку нели социјални медиуми или која било друга форма, обични стандардни медиуми како што е телевизија или весници и така натаму. Значи кога издавачки куќи, и толку издавачки куќи, нешто што е во рекорд го дискутиравме, создаваат на македонски разговоров, така е. Дела? Така да не верувам дека тој може да замре, може да замре после можеби стотици години ако сите станеме, ако таа глобализација се рефлектира и на јазикот, каде што ќе станат непотребни сите тие јазици и ќе се вратиме во предвавилонско време кога ќе постои само еден јазик и сите ќе се разбираме, тоа е пример англискиот. Но некако тоа ми звучи како нешто од sci-fi, од Black Mirror или епизода, така да не верувам дека тоа баш ние или нашите деца ќе би го доживеале. Ја спомнавте глобализацијата, ние сме сепак околу 2 милиони луѓе или нешто повеќе со се диаспората кои се уште го зборуваат активно македонскиот јазик. Меѓутоа, каква иднина има еден јазик кој го зборуваат релативно мал број на луѓе? И на нација која ево демографска односно опадна, да, на опадање демографско. Нема да. Позитивна стапка во така, на демографска на пораст. Па не е сјајна ситуацијата, мора да си бидеме искрени. Еве да ги гледам и дечиња, ја кога ги шетам моеве, секогаш слушам малце повозрасни деца, тинеџери, тие нивен као начин на зборење, нивен јазик кој што го користат е веќе англискиот. Некако имам чувство дека во некоја дефанзива е македонскиот јазик. И не чувствувам дека тој го има тоа ниво кое што треба да го има и во јавната сфера, медиуми, јавен дискурс од политичари, од сите луѓе што еве ние се појавуваме во медиумите, па се до образованието и така натаму, каде што тоа прв јазик некако станува сомнителна категорија, бидејќи ете first language, mother tongue на англиски паралелно се користи, дури ова ние се уште се користиме на романтична форма мајчин јазик, на англиски гледам повеќе форсира тоа first language, некоја поформална категорија. Мислам дека и во образованието го нема тоа ниво. Уште јас кога учев, а тоа беше прилично одамна, мајчиниот јазик веќе се доживуваше само како читање книги. Овој граматички или е дел на почитување на јазикот, учење на неговите норми и неговите практикувања понатаму во животот. Прво, по фонд на часови беше многу малку застапен, а второ, и секој од нас некако го доживуваше многу туѓо и не му посветуваше доволно внимание. Може да предпоставам сега која е ситуацијата, така да што сепак би го вратил целиот процес од учишколството, од најмала возраст па натаму. Нормално дека е богатство познавање на секој јазик, нели точна е таа флоскула, колку јазици познаваме, толку живот и живееме, и добро е да ги има и англискиот и германскиот, но сепак, како што рековме, значењето на мајчиниот јазик е инстинкт и тоа е нашата единствена целосна татковина, што би рекол драгиот ни Блажи. Да. Ги спомнавте како зборуваат новите генерации, учениците, не само на англиски, јас би рекол дека зборуваат на многу комбинација на некој јазик кој го расипува литературниот јазик, зборуваат на сленг, на употребуваат и србизми, скратеници, да, некои да, нови диалекти, само им се познати. Меѓутоа, дали ние самите како луѓе, како општествени битија се грижиме за нашиот јазик, иако рековте дека ова ви звучи премногу како дефанзивна тактика, треба да го развиваме, а не да го штитиме јазикот, кога мислам на грижиме, мислам на дали го зборуваме литературно при јавните настапи. Тука не само за нас новинарите или одредена професија, туку мислам на една цела плејада, на цела армија личности од многу професори кои секојдневно ги има се присутни во јавниот живот, а зборуваат на сленг, на диалект, се изразуваат полуписмено или сосема неписмено.
Па добро се околу тоа кој има свет достап до и време на медиумите не одлучуваме ние, но сепак мора да имаме предвид дека законски регулатори законски не рамки само на медиуми збору, да, во парламентот на пример. Апсолутно, да, мислам тоа е веќе сведочи и за некоја општа култура, бидејќи тие луѓе што се во парламентот на медиумите, па и во пишувањето не сите писатели се подеднакво писмени, значи има лектори кои ќе добијат од одредени писатели текст или преведувач им паѓа косата на главата, така што никој не е имун на јазичното недоволно познавање. Дури мислам дека и во рамки на закони ние сме окей во однос на јазичните норми. Во смисла предвидено е да има лектори, да бидат нересите исписи, реклами на фирми на македонско кирилично писмо и така натаму и така натаму. Меѓутоа секогаш како и во многу други сфери, така и во насока на јазикот, мислам дека тоа недоволно се внимава, недоволно се практикува и праксата е таа која што и почитувањето недоволно се нели почитува понатаму. Дали тоа на долг рок е исто така опасност како овие атаци од надвор? Од упропастување па на јазикот. Да, пак ќе кажам, значи прво огледало во кое што треба да погледаме сме ние самите. Значи колку ние самите го чуваме и го развиваме нашиот јазик. Бидејќи ете колку и да тие напади се големи, ако ние тука си имаме некоја слога, разбирање и пиетет и почит кон јазикот и кон тоа што го имаме, не само кон јазикот, кон нашите интелектуалци, музичари, сликари, писатели, доволно ги вреднуваме, им отстапуваме доволно време, имаме интерес за нивните дела, ги посетуваме нивните изложби, има и книжевна критика и постои филмска критика и така натаму. Тука мислам дека главно се чува нашата култура. Значи тоа е прво, а потоа е прашање на културен менеджмент, колку ќе успееме сето тоа да го извеземе надвор, односно да кажеме, да покажеме дека нашиот јазик постои преку квалитетни дела кои што се вредни да се преведат на кој било светски јазик. И мислам дека тука еден единствен мотор кој што го гледам како двигател, тоа е Европската Унија, која што ете има една категоризација на пет големи јазици, во смисла не на јазици кои што се вредни во таа вредност на смисла квалификативна, туку во количинска, значи тоа се италијанскиот, шпанскиот, да, германскиот, францускиот и англискиот јазик, а сите други, дури е холандскиот, не знам, бугарскиот, македонскиот, се во ист круг на мали јазици. И преку нивните програми, особено програмата на Креативна Европа на Европската Унија, имаат програма за засилено преведување и поддржување на книжевни дела кои што се напишани на овие мали јазици за продор на пазарите на другите мали јазици, но пред се на големите јазици. Така што единствено се друго се нели сите овие наши настапи, дискусии се сведуваат на понекогаш на мртво слово на хартија ако нема некој конкретен импулс. И мислам дека таков агенс, ете, доаѓа, бидејќи јас го живеам тоа преку издавачтвоа, токму од Европската Унија, која што има таква програма, и македонскиот јазик, без оглед што се уште не сме дел од Европската Унија, делата настанати на нашиот јазик се рамномправно поддржувани и преведувани. Така што еден голем дел на македонски писатели го најдоа своето место и преку преводите, преку оваа програма. Начин да допрат нашите големи умови до европската читателска публика. Апсолутно, да. Кога го спомнавте образованието, новите генерации на кој јазик зборуваат, едно интересно истражување беше обелуденото деновиве, повеќе од половина од учениците во второ и во трето одделение не знаат да читаат. Проблем не е само читањето, туку и сметањето на броеви. Само 45% на оваа возраст имаат основни вештини за читање, на 90% од зборовите во расказот. Ова го покажува истражувањето што го спровеле УНИЦЕФ и Државниот завод за статистика во 2018 и во 2019 година. Резултатите беа објавени деновиве. Во анкетата било фатени ученици од 7 до 14 години. На ова, мислам дека се осврнавте и вие во едно неодамнешно интервју и во кое велите, цитирам, колку повеќе книги се купуваат, толку понеписмени се нашите деца. Од каде овој парадокс? Зошто ваков абсурд? Имаме повеќе издавачки куќи, продуцираме повеќе книги на македонски јазик, имаме повеќе достап до литература и до образование, а децава се понеписмени. Вака, Горан, мислам дека се во животот станува бројка и тука станува проблемот. Ние цело време бркаме некаков личен успех, некакви резултати, некаква ефективност, без оглед тоа дали јас на крај ден на ден сум си задал некаква норма да прочитам, преведам, напишам 10-20 страници.
или некој друг да, не знам, цело време скрола и е обседнат со тоа колку статии или колку постови ќе види, колку некој се паничи и обседнат колку лајкови ќе собере, колку луѓе ќе му напишат порака и така натаму, така да ја губиме суштината, тоа е да животот и нештата навистина ги живееме. Како што и пред разговорот зборувавме ова, животот на учениците е претворен на бркање на тие фамозни петки, а не суштината. Значи, секој родител на крајот на денот не го слуша детето како му говори македонски, туку дали има петка по тој предмет. Што по мене лично е парадокс. Мислам дека е многу побитна суштината или барем баланс меѓу обете, бидејќи едното е поврзано со другото, отколку цело време да бркаме некаква ефективност. Не можеме и децата да ги претвориме во возрастни луѓе кои што нели ќе имаат некаква норма. Не се битни петките во книжката. Битно е дали тоа дете навистина ќе научи како да го говори македонскиот јазик, како дали 2 плюс 2 е 4 и така натаму и така натаму. Да, затоа имаме се повеќе петкаши кои тешко се изразуваат, тешко се изразуваат. Да, сигурен сум дека голем дел од тие деца и така што биле дел од таа анкета, се ако не одлични со сите петки што на времето викавме, не знам се кој е дискурсот за тоа, а меѓутоа дека сигурно се сите одлични ученици, ако не со сите петки барем приближно на тоа. А ете ги покажуваат овие резултати. Меѓутоа што е не би било страшно. Фер да го впериме прстот исклучиво во процесот на образованието. Веројатно сите како општество имаме поголема улога и причините за тоа се подлабоки. Па и дома, и секаде, да. Затоа велам, во време на толку многу издавачки куќи, па и модерни книжарници, кои, кога ќе се шетаме низ градов, изгледаат прилично европски, како да сме во некоја европска метропола, ние имаме деца кои се помалку читаат. Имаме повеќе книги во рафтовите дома, или како што вие велите, луѓето сакаат да ги украсат своите домови, да. Субави и шарени корици, меѓутоа, веројатно, тие книги потоа фаќаат прав само и... Па вака кај дел од да, па кај дел од читателите очигледна е таа желба, нели, да видат колку им се фотогенични рафтовите и колку им се фотогенични книгите што ги купиле и го прават од таа побуда. А меѓутоа сепак мислам дека има и искрени читатели и дека нивниот број е сепак и значителен. Има еве социјалните медиуми ги спомнавме неколку пати, има читателски групи на Facebook и на други начини, каде што тоа е видливо, дека луѓето навистина дискутираат, објавуваат рецензии. Еве се организираат и многу книжевни фестивали, тоа треба да го спомнеме. Каде што во последниве неколку години, мислам дека 4 или 5 сериозни книжевни фестивали има во Македонија и во Скопје, каде што доаѓаат навистина многу квалитетни светски и европски писатели. Кај делот тие настани, еве можам да споменам кај нас на нашиот фестивал настаните со рускиот писател Евгений Водолазкин или со холандскиот писател Кадер Абдолах, со Славенка Дракулич, тоа беа навистина супер полни сали, супер интерес имаше. Георги Господинов од Бугарија, кога и да дојде, колку пати да дојде и што и да кажат бугарите, секојаш ќе остане, како да кажам, омилени од бугарски, ако не и светски автор за македонците. Така што, сепак мислам дека политиката е само некоја минлива работа, а литературата, јазикот, културата е тоа што ги допира оние гранични предели на човековата душа и на карактер. И дека на таков начин, кога Георги Господинов ќе дојде во Македонија, ќе искомуницира со 150 свој вистински читатели, многу поголемо влијание има врз имаме поголема културна размена и формирање на меѓусебните релации отколку некакви нели договори, преговори, историски комисии и така натаму, кои што сега за сега барем од она што ние како јавност го добиваме создаваат само некој немир кај од двете страни, чувствувам дека се недоверба, нервоза, да. Како го оценувате современото македонско творештво? Велите имаме публика, имаме и читателска публика која разбира, но имаме ли доволно млади надарени писатели за да создаваме доволно квалитетни домашни дела? Кој е нашиот Георги Господинов кога ќе одиде во Бугарија? Имаме ли современи млади писатели кои се познати во Бугарија? Или добро дојдени како Господинов тука? Да, мислам дека имаме апсолутно одлични македонски писатели од сите генерации.
за жал или за среќа, овие што се малце во поодмината возраст, некако се во некој грч сега и поради пандемијава, па не толку тие таа размена и нивна мобилност е голема, но мислам дека овие млада генерација која што гравитира околу неколку издавачки куќи е супер активна, супер креативна и има одличен прием и надвор од границите. Дали е тоа XU, па дури и во Бугарија, јас гледам дека преку неколку издавачки куќи во Бугарија, како што е Персеј, например, се објавија десетици македонски автори од таа помлада генерација. Во XU, почнувајќи од Александар Прокопиев, Влада Урошевиќ, па се надолу до Румена Бужаровска, Лидија Димковска и еден круг од други македонски автори, одлично гравитираат и одлично котираат еве книгите на Румена, особено и во Србија, па и во Хрватска. Неколку години заред се во топ 10 прегледи на најчитани автори. Така, да, таа константа со XU е видлива. Прашам за време беше бидејќи го спомнавте Георги Господинов како современ бугарски писател кој кога ќе дојде во Македонија има средба со неговите вистински читатели на двострано задоволство веројатно. Дали имаме такви во македонци кои ќе дојдат во Бугарија имаат поетски, односно како да кажам креативно и на тоа ниво уметничко, мислам дека имаме. Останува да се заврши тој малце поформален дел, значи на промоција, на мобилност, на посетување на фестивали и на присутност таму. Мислам дека сите овие проговори, разговори и слично, ако имаат некаков позитивен исход, ќе биде во корист на тоа, но за сега со овој статус кво каде што добиваме само нели трошки од тоа што таму се случува, не оди во прилог да таа мобилност е зачестена. Се сведува сепак на некои сеуште персонални врски на нас како автори, издавачи, со персонални врски на издавачи и писатели од Бугарија. Има иницијатива конкретно и за мојот роман Свинга на гневот, кој што го зборувавме предходно, има иницијатива за појавување во таа средина. Исто така преку некои програми како што е Тредуки, како што е спомнав програмата за книжевни преводи на Европската унија, се случуваат преводи, но мислам дека треба уште малку повеќе маркетинг и работа и опаѓање нова атензија за да вистински може да се почувствува тактот на македонската литература во Бугарија. И за да не го трошите личниот кредибилитет и врските кои ги имате во писателите и со издавачките кои ги во соседството. Добро, живееме во едно време кога сме качени сите на една сцена на која доминира еден естраден шунт. Тука зборувам за турски серии, турбо фолк, грдо лице на политиката и се она што остава се помалку простор за убавите и фини нешта. Дали вашата перцепција како уметник, како писател е поинаква од ова што го кажав или се согласувате со оваа констатација? Па не, треба да сум слеп при очи, глув при уши да кажам дека не се согласувам. Значи, навистина, обкружувањето е такво, без оглед дали влезаш во јавен превоз или седнеш во кафеана или што и да направиш, пуштиш телевизор дома, еве, тоа е се некој, нели, како да кажам, информативни кутии во секој дом или отвориш, пуштиш социјални медиуми, Facebook, Instagram, бомбардирани сме навистина со тоа. Па веројатно е една од работите човек да отрпне низ годините. Можеби кога сум бил помлад, кога нели се возиш до школа или навака натака, ти сметало и не ти пречело, меѓутоа низ годините отрпнуваш навистина и се обидуваш да одговориш со нешто што тебе лично ти прилега. Како што рековме, тоа што го пишувам јас како автор, тоа што нашата издавачка куќа го продуцира како вредност, еве денеска на 22-ри, почнуваме со реизданија на еден од најголемите писатели на сите времиња, Франц Кафка, за прв пат од оригинал германски и прв пат, како да кажем, интегрални изданија. Кафка има многу фанови во Македонија, класиците имаат многу следбеници во нашата држава и Кафка заслужува еден ваков пристап, така да за мене овој ден има многу симболично значење, бидејќи е почеток на една долга желба да Кафка го видиме како што доликува на македонски јазик. Така што тоа е тој Кафка версус Карлеуша или се што се случува наоколу, е начинот на кој што јас ја артикулирам мојата заситеност или несогласување со сето тоа. Ако јас се фатам и секој ден
ден го трошиме нашето време во нели во дискусија или во пишување, мислам дека нема да има фидбек. Мораме секој да го прави најдобро тоа што уме. Еве вие ова што го работите со овие прекрасни прашања кои вашите колеги во режијата или пред камерите, тоа што го прават за да добијат гледачите еден супер комплетен продукт на крајот, така да во тука ја гледам само тој отпор и резистенција. Или за секој поединец да ги загуби на очарите. Или тоа е втората опција, да, многу полоша. Се надевам нема да ми се случи. За да може да ги види по-розо работи. Е, тоа многу често не турка да го правиме. Веројатно и сите тие тако видна уметност или на кич е за луѓето да застанат во задоволување на своите лични потреби на тоа ниво, а да не одат еден чекор понатаму. За мене е храброст и развој на себе си, ако го се надмине тоа и се влезе во книжара, се пушти некој европски филм или се направи нешто по-различно, да се види дека не е розов светот, дека не е нели, само со помин да е тој дискурс единствен начин да се бидеме среќен во дома и надвор од дома. Внимавајте кога ќе го преведувате Кафка, да, бидејќи има една многу позната мудрост негова, која може да ги навреди политичарите. Нема да ја кажеме во оваа пригода. Кој си читал си знае. Господине Коинџиски, која последна книга што сте ја прочитале ви оставила силен впечаток и каде наоѓате инспирација за следните ваши дела? Ја го обожавам Фредерик Бакман, значи тоа е еден автор кој што најде место во многу домови, во многу читателски срца изминативе неколку години од кога почнавме да го објавуваме. Не е последна, но човекот по име Уве секако е забетонирана меѓу оние лектири кои што секој од нас треба да ги прочита надвор од оние школски лектири. Така што Фредерик Бакман е моја топла препорака до сите наши читатели. И што беше вториот дел, извинете, од прашањето? Па инспирација за следните дела, иако не спомнав дека имате повеќе од 11 дела, околу 11 така, дела. Така, така, да. Па инспирација кога пишувам книги за деца, со деца, а кога пишувам за возрастни, како од колегите писатели, така понекогаш и во некои дела и од оваа наша реалност кој што е бурна, и која што понекогаш е како излезена од Монти Пајтон или К-15, така што да каже човек. Понекогаш е тешко да се парира со пишувањето на таква стварност, но ете се обидуваме сите ние што пишуваме на овој наш мајчин јазик. Да се направи пародија на секојдневни, искривеното секојдневни. Некогаш пародија, некогаш нешто различно, меѓутоа самата таа пародија е тешко е да се носиме со тоа, но тоа е тоа. Битен е мајчиниот јазик и како што кажал и Горан Стефановски, можам да пишувам на друг јазик, но чувствувам само не можам да чувствувам на друг јазик освен на македонскиот. Така да, ете тоа е тоа. Жарко Кујунџиски, македонски романсиер, есеист, драмски поет и писател, со задоволство ве слушав. Ви благодарам за задоволство и со слушав и вашите прашања. Се надевам дека достоинствено одговоривме. Да, се гледаме во следната пригода, можеби кога ќе ја добиете наградата за свингата на греот што ја очекувате. Да, дај Боже.